Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите торта Мила. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пантишпан, 200 грама мелени бадеми, пет јајца, 250 грама чоколада за готвење, 80 грама путер, 80 грама шеќер, еден ванилин шеќер, еден прашок за печиво, две лажици сок од портокал. За фил, 200 грама млечна чоколада, 250 милилитри слатка павлака. За украсување, 200 милилитри слатка павлака. Потребното време за подготовка на овој десерт е 60-ина минути. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. На парчиња ја кршиме чоколадата за готвење. Ја ставаме да се топи на пара. Мешаме со лажица. Јајцата ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Белките ги ставаме во длабок сад, а жолчките во сад настрана. Потоа во сад за матење ги ставаме путерот, шеќерот и ванилиниот шеќер. Матиме со миксер. Во садот ги додаваме жолчките. Откако ќе добиеме еднолична смеса, го исклучуваме миксерот. Садот со растопената чоколада го тргаме од оган. Во садот за матење ги додаваме сокот од портокал и прашокот за печиво. Потоа ги додаваме мелените бадеми и изладената и растопена чоколада. Мешаме со лажица додека добиеме хомогена смеса. Со миксер ги матиме и белките. Изматените белки ги додаваме во садот за матење. Мешаме со лажица додека добиеме еднолична смеса. Тркалезниот калап за печење го намрсуваме со путер. Потоа го истураме тестото за пандишпан во калапот. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере ја ставаме слатката павлака. Тенџерето го ставаме на оган. Откако павлаката ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Млечната чоколада ја кршиме на парчиња и ја додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица за чоколадата побрзо да се растопи. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од рерна. Изладениот чоколаден крем од тенџерето го ставаме во сад за матење. Матиме со миксер додека кремот стане пенест. Потоа пандишпанот го вадиме од калапот и го ставаме на чинија за торта. Горната површина на пандишпанот ја премачкуваме со чоколадниот крем. Во длабок сад ставаме 200 милилитри слатка павлака. Матиме со миксер додека шлагот згусне. Изматениот шлаг го ставаме во готварски шприц. Со шприцот со шлаг го украсуваме страничниот дел на тортата, а потоа и горната површина. Врз шлагот нарусуваме шарени шеќерни трошки. Декорацијата на тортата Мила ја завршуваме со чоколадни јајца и една розова зашеќерена роза. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 60-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!